Бесник Хасани од Кумановското село Черкез е револтиран од сметката за струја за месец декември, која според него е двојно повисока. Тој вели дека не е логично разликата да биде повеќе од 100%, знаејќи дека ги користел истите апарати и дека штедел при користењето на електричната енергија. Чмими фатурот сиште е норм. Красим ме муин е калиундот од ме муин антор. Пошкак се кио фатура што е муин дијетор. Муин антор кам паз до тарджуме 950 кВт, муин дијетор ниме 500 кВт. Дали мисле пар 550 кВт до тоа? Хасани вели дека тој не е единствен случај со двојно повисока сметка за струја. Случајот е пријавен во Евана, од каде му одговориле дека може да има проблем со саатот за струја, а Хасани се сумнева за електронско манипулирање со саатите. Ја, шта тет персона, ме целет персона или шкам контакту, ме ата целет дели таш кан мор фатурон пар мојн дијетор. Е, ата целет нуке кан мор, Евана ја доти ве фасој мене ураот пар витинери. Јофтун се до дргој нифар екипи пар кинцет бојн контроли на ормоцит. Душимете ми ја јан се бот манипулими и ормоцит, преку нуке ди, а та дут тад индикош јатар. Инаку Хасани рече дека редовно плаќа струја и затоа по законски пат ке се убеде да го детектира проблемот. Од Евана за ТВ-21 истакнаа дека сметките за електрична енергија се подготвуваат согласно реалната состојба на потрошувачот. Што се однесува до жалбите од граѓаните. Од Евана велат дека постои оддел кој се занимава со жалбите од потрошувачите и дека секоја жалба се третира на соодветен начин, а на потрошувачот му се испраќа повратна информација и по потреба се врши техничка контрола на саатот. Корисниците никогаш нема да плаќаат повеќе или помалку од потрошеното. Се случува поради различни причини, екипите на електродистрибуција да не се во можност да ги отчитуваат бројлото, например заклучен објект, спречување од самиот корисник, користење годишни одмори и така натаму. Во овој случај корисникот добива паушален износ на фактурата согласно законските прописи. Износот на оваа фактура се порамнува со наредното отчитување, инаку од овој месец цената за електричната енергија ќе биде повисока за 10%.